Во склоп на Штипско културно лето во понеделник на 15. јули 2024 година со почеток во 20 часот, Сдруженијето на граѓани Распејани Штипјани ќе одржи целовечерен концерт во просториите на мултимедијалниот центар Киро Глигоров во Штип. Концерт посветен на некогашен член кој дал свој придонес во Сдруженијето во изминатите 40 години. На 15.7.24 година од понеделник, во 20 часот ќе има целовечерен концерт во мултимедијалниот центар Киро Григоров. Ги поканувам сите љубители на староградската песна да дојдат, како и секој што се доваѓале на наши концерти, и да напоменам дека овој концерт сакаме исто така да го посветиме на еден наш член, Любчо Николовски, кој е еден од основоположителите на самото здружение и кој активно работеше со нас 40 години и повеќе. Со песните «Марето Нацева», «Запеј песно Мори Моме» се дел од репертуарот со кој ќе настапат пред публиката, а главно акцентот ќе биде насочен кон староградскиот стил. Ќе се представиме претежно еден блок со стари штипски песни, староградски, кои многу мина ги имат испеано на серенади, на седенки и така. И нешто од по-новите, ново компонирани, али пак са во стилот на староградски песни. «Болна е легнала», «Ешто канино», «Марето Нацева», песната «Запи песна Мори Моме». Вратите за сите заинтересирани граѓани и любители на староградската музика се отворени на 15. јули со почеток во 20 часот, каде влезот е слободен. Концерт кој ветува уживање и освежување на спомените на ни стари убави времења.